Во пожар што рано изутрината избувна во куќа во селото Грдовци, едно лице почина, а друго се здоби со повреди и е однесено на лекарска интервенција во Општата болница во Кочани. На местото на настанот можеше да се забележи дека објектот е внатрешно изгорен, односно нема видливи поголеми надворешни оштетувања. Скромната покуќнина во домаќинството е целосно пеплосана и нема услови за живеење. Со брза интервенција на екипа од Територијалната противпожарна единица од Кочани, пожарот е локализиран и спречено е проширување на огнот врз целата куќа и помошните објекти во близина. Нешто пред 6 часот добивме дојава за запалена куќа во село Грдовци. На лице место беа упатени три возила и пет пожарникари. Таму е затекнато опожарена просторија, каде што за жал имаше човечко тело изгорено. Во соседната просторија имаше постара жена која ја извадивме и ја предадовме на медицинскиот тим. Интервенцијата траеше кратко, бидејќи беше внатрешно согорување и беше набрзо локализиран пожарот. За целата ситуација беше известена МВР и јавен обвинител. За конкретните причини ќе се утврдат од увидната екипа. Првичните наоди водат кон претпоставка дека пожарот е предизвикан од неизгасена цигара, што најверојатно починатото лице ја имало додека лежело во креветот. Повредената жена е во стабилна состојба, надвор од животна опасност и по лекарската интервенција се очекува да биде пуштена од болница. На местото на пожарот увид направија полициски инспектори и јавен обвинител, пошто се очекува да се дознае и официјалната причина за избувнување на огнот.